Да биде уште потрагично. Во март месец 24 година нашата проекција е дека просечната плата ќе порасне уште 14%. Нивните плати ќе пораснат уште 14%. Што значи дека во една година функционерите ќе се ги изголемат платите за 100%, а ние со судни маки и со тешки ќе добиеме 10 и ќе не заборав. Другата година е изборна година. Знаете што се случува во изборна година? Се престанува за администрацијата, без разлика кое. Сега ни е шансата да не се заврши одлуката за прерасредба на буџет. Во сите категории е незадоволството токму тоа што поради таа одлука изголемувањето кај функционерите за 78% се скратија нашите додатоци кои што за заслуженост на работа, прво, за ризикот на работа кој што ние го исто го делиме со председателите и со судиите напоредно. Ова не е протест против судиите или дели, ова е за достоинствен живот на овие судски службеници кои што со години веќе работат во судовите. Тие додатоци нас не се загарантирани со закон, односно во законот за судски буџет, член 4 е предвидено дека заради функционирање на судската власт се утврдува износ од најмалку 0,8% од бруто домашниот производ. Овие 0,8% веќе година и пол две кај нас не се слева во правосудството, меѓутоа власта се ги присвоила или ги пренаменила на Министерство за транспорт и врски, на другите министерства, што значи цело судство се оштетени. И судска служба, и суди, значи целото судство и цело правосудство е оштетено, бидејќи Министерство за финансии ги пренаменила нашите пари. Силно гради, ја осне, жива.